Почитувани сограѓани на општина Неготино, 4 години локална власт на Горан Стојанов и ВМРО-ДПМНЕ во Неготино се години на разочарување. ВМРО-ДПМНЕ за 4 години ја претвори општина Неготино во сервис за лични и партиски интереси, а граѓаните целосно ги запостави. Преку тендерски шеми, блиски на власта, милионски суми завршуваат во нечии џебови, а граѓаните плаќаат само повисоки сметки, а добиваат сѐ помалку услуги. Во 2023 година цените на комуналните услуги се покачени за 100%. Општина Неготино е рекордер и по трошење на пари за привремени партиски вработувања, а по транспарентност е на срамното 80-то место во државата. Граѓаните плаќаат повеќе, а добиваат сѐ помалку. Тоа е единствениот резултат на градоначалникот Горан Стојанов и владеењето на ДПМНЕ во Неготино. А што беше ветено во 2021 година пред изборите? Голем градски парк и спортско-рекреативниот центар Младост, скејт парк и фитнес зона, нов градски плоштад, кружни текови, гаража катна, реконструкции, урбан развој и проекти. Ништо од тоа нема за граѓаните на општина Неготино. Поминаа 4 години, денеска 2025-та, ништо не е реализирано. Наместо исполнети ветувања, видовме скандали. Градски пазар вреден 420.000 евра, пет пати надуена цена, кој што е отворен, но не е во функција и не го користат жителите на општина Неготино. Една иста фирма, една иста матрица, коруптивната шема на ДПМНЕ. А кога беше најтешко, во јули 2024 година, кога имавме огромен пожар на територија на општина Неготино, градоначалникот Стојанов си беше на плажа, без крижен штаб, без одговорност, без совест. Тоа е билансот на овие 4 години. Плаќаме повеќе, добиваме помалку. Нема паркови, нема инфраструктура, нема визија. Но затоа имаме поскапи цени, тендерски шеми и градоначалник кој што бега од својата одговорност. Почитувани, Неготино не заслужува да биде жртва на неспособната и коруптивна ВМРО-ДПМНЕ. Локалните избори се шанса за промена. Неготино заслужува план, заслужува реализација и вистинска работа на терен во интерес на граѓаните. СДСМ е подготвено да ја врати локалната самоуправа во вистинска насока, транспарентна, одговорна и посветена во интерес на граѓаните на општина Неготино. Ви благодарам.